Десетото јубилејно издание на Штипска пастрамлијада започнува вечерва во 19 часот на просторот на крстосницата Дуиле со пресекување на Джиновската пастрамајлија и свечено отварање. Музичкиот дел го отвораат креатив бенд, наша Штипска група, понатаму продолжуваат македонски звезди Александра Јанева, Ристо Самарджиев, Владимир Дуйчиновски, после него исто така еден долг список на други изведувачи, за да во 23 часот главниот концерт го има Ју група од Белград. Очекуваме добра забава, очекуваме многу голема посетеност, се е организирано, се е подготвено, угостителите се спремни, некаде околу 30 на штандови веќе функционираат, бината, озвучувањето се е подготвено и ги поканувам сите што го следат овој прилог да повелат, со тоа што ги поканувам и нашите сограѓани да бидат добри домаќини, исто како и ние, да овозможиме сите заеднички во мирна и забавна атмосфера да ја проследиме првата вечер на пастрамлијадата.